22 возачи казнети за брзо возење. 10 управувале возило без возачка дозвола, 6 непрописно се паркирале. За време на спроведената акцијска контрола на возачи кои управуваат возила со брзина поголема од пропишаната, биле констатирани 22 прекршока, од нив 16 во населено место и 6 надвор од населено место. Санкционирани били 28 други видови на прекршоци, од кои 10 за управување возило без возачка дозвола, 4 за нерегистрирано возило, 3 за управување возило под дејство на алкохол, 1 за непочитување првенство на минување, 3 за некористење сигурносен појас, 1 за користење мобилен телефон и 6 за непрописно паркирање. На сите возачи им биле изречени соодветни санкции. Засилените контроли продолжуваат и во наредните денови, велат од секторот за внатрешни работи Штип и апелираат до сите учесници во сообраќајот да ги почитуваат сообраќајните правила и прописи, за да ја зголемиме безбедноста во сообраќајот.